Остана уште само два месеци до почетокот на 8-то европско првенство во ракомет за жени. Викендот во Македонија престојува делегација која треба да изврши инспекција во салите Борис Трајковски и Билјани Извори. Но како доматини се соочуваме со проблеми кои ќе мора да ги решиме за кратко време. Македонска телевизија не е во состојба да им гарантира за ТВ сигналот кој што сме должни како организатор, односно тие како наш партнер во организирање на Европското првенство, со тоа што се доведува во прашање самата организација на првенството заради тоа. Едно од главните барања на Европската куќа на ракометот е поврзано со способноста на МТВ да пренесува надпреварување од рангот на Европските првенства. Македонската радиотелевизија има рок до 10 октомври да се изјасни дали ќе може да одговори на високите технички услови за пренос на шампионатот. Ако одговорот од МТВ е негативен, како замена се понуди агенцијата Sportwave, која истото би го сторила за 250.000 евра. Понудата од агенцијата, која ги има и ТВ правата за настапите на македонската фудбалска репрезентација, подразбира вршење директни преноси од надпреварите во прелиминарната групна фаза со 10 камери, средбите од вториот круг со 12 и финалето со 14 камери. Тоа би било голема срамота за нас како држава и федерација нормално, пред се. Меѓутоа, до сега се нема случено такво нешто. Значи, на некого да му е одземено заради вакви причини кои што сега ги наведуваме. На 13 октомври ќе се одржи средба помеѓу премиерот Груевски и Европската ракометна федерација, на која ќе треба владата да гарантира успешна организација на Европското првенство од 2 до 14 декември.